dneska, keď sa družíme so KT, i to aj ja imame vo Nezinoto Linkovsko v kľúčúvanie, či nám deka z pored Nezineta najaví, ona što nego kaže, vo SOS Detsko to sielo, za nova misija, za ona što tije imat da vi go sovštat i pročam, što se novitetite od tamu, kako možete i humano vi da se vključite, tok mu KT vo slednite minuti. Poveli KT. Така е, така е. Но нисме во СОС Детското село, туку сме во една кампања која што значи надвор. Нели фейсери, како некои кои што имаат одлична кампања, ајде да менуваме животи. И убав е слоганот, убав е насловот, ајде сите заедно да менуваме животи. Овде со мене се Ана Ивановска, тука до мене е Нила Мојсовска и Игор Димовски. Тоа се фейсерите кои што ќе ни кажат одблиску како реагираат луѓето кога ќе се соочат со оваа интересна кампања. Начин, помош за сите оние деца кои што се без родители, кои што се во социјален ризик и кои што се деца во згрижувачки семејства. Всушност, Ана, СОС Детското село секогаш има потреба од донатори, особено вакви индивидуални и посветени донатори. Многу интересна кампања, може ли збор два кога почна, чија беше идејата? Да, се разбира. Станува збор за кампањата Ајде да менуваме животи, се однесува на индивидуално посветено донаторство. Значи тука се засегнати, зборуваме за сите наши СОС пријатели, индивидуалци, физички лица кои што сакаат да ги поддржат децата без родители, родителска грижа, но и оние во социјален ризик. Кампањата почна минатиот септември, минатата година, значи веќе 10 месеци сме на терен. Одзивот на граѓаните е одличен и всушност на граѓаните јасно им е дека нашата мисија, мисијата и работата на СОС Детско село се возможни токму и само со нивна помош, само со поддршката од нашите СОС пријатели, од донаторите, од поддржувачите и така натаму. Така, но досега не сте имале ваков принцип, да речеме, на индивидуално донаторство, каде што лице в лице ќе им објасните на луѓето што значи, нели самиот некако да се почувствуваш поубаво на тој начин кога месечно ќе извојуваш од твојот семен буџет кој што како велат вашите фисери нема да биде нешто многу за тебе, нели за нас како семејство, но ќе бидете како доволно за сите оние кои што се во СОС Детското село. Токму тоа е поентата, да, граѓаните по своја желба и согласно своите можности, својот буџет нели, секој колку сака и колку може да издвои, но сепак со тоа малку може многу да помогне за сите оние дечиња кои што добиваат поддршка од СОС Детско село. Да, сега имате единствена можност, значи малку е специфичен, да кажеме, може би интересен овој проект за граѓаните, затоа што имаат можност во живо, на лице место, на терен, да ги сретнат нашите СОС представници, тие се препознатливи секогаш, носат портокалови и маички се брендирани, носат секогаш ID картичка, носат секогаш со себе таблети со единствена и безбедна и сигурна апликација, бидејќи донирањето е онлайн, и всушност на терен застануваат, ги сослушуваат, во главно сите ја знаат работата на СОС Детско село, меѓутоа ако имаат некое дополнително прашање, нели нашите СОС представници се тука да им одговорат, да им објаснат. Одзивот е огромен, прекрасен, ние сме многу задоволни. Така, но еве уште една можност да ги подсетиме луѓето и да им кажеме на каде се се наоѓаат фисирите. Да, нашите СОС представници се наоѓаат на различни локации низ Скопје. Во главно тоа се моловите, меѓутоа и многу отворени фреквентни локации каде што во принцип луѓето се движат. Она што е новина е од пред 15-тина дена почнавме да работиме и на територија на градот Охрид. Така да доколку некој не е во Скопје, оди на одмор во Охрид, може таму да ги сретне нашите СОС представници. Тука се и тие. Нила и Игор, ви благодарам за ова искуство кое што ќе ни го споделите. Нила, колку време сте прво ова што сте, нели колку време помагате на некој начин за сите оние дечиња кои што чекаат помош во СОС Детското село? Да, како што кажа Ана, значи проектот е веќе од септември 2021 година. Јас Игор сме од самиот почеток? Да, не, јас сум од април. Игор е од јуни, значи сме прилично да речеме нели нови во оваа работа, меѓутоа на вистина си ја сакаме работата, сакаме да им помагаме на луѓето. Не секогаш нели знае да биде едноставно, меѓутоа многу е благородно тоа што го правиме и на вистина децата секогаш ни се во позадина кога нели нивните ликови. Така. Добро, Нила, може ли да ни објасните одблиску, еве веројатно и нашата камера се договоривме на овој начин да ми објасниме на луѓето.
луѓето, значи кој е принципот кога некој ќе дојде овде, нели инаку се наоѓаме кај фонтана. Затоа бујрум имате цел ден, така ќе сте овде. Ќе сте овде, нели Нела Игор се овде, ве чекаат лице во лице да ви објаснат што значи да се биде индивидуален во исто време и посветен донатор. Нела, дали може да ни го објасниш сега процесот на донирање? Значи станува збор за многу едноставна онлайн донација, како што кажа Ана, многу е безбедно. Значи се што треба да направи донаторот е да избере сума која што нема да го оптерети неговиот семејен буџет или незиниот, името, незино презимето, запишуваме и само имејл адреса и телефон, или за уште еднаш да им се заблагодариме што станале наши SOS пријатели. Потоа само треба донаторите да ги штоклираат овие две форми, дека се согласуваат да биде нели донацијата на месечно ниво, и дека се согласуваат нели да ги зачуваме податоците, значи ние ги зачуваме само овие податоци од донаторската форма. Потоа доаѓаме до делот за донација, каде што се поврзуваме со банка. Значи тие податоци остануваат во банката. Ние немаме никаков пристап до податоците од картичката на донаторите. Но имате срекни лица овде кои што ги паметите како некои кои што реагираат убаво кога ќе се спомене и со Звидското село и сите оние муабети околу тоа. Да. Игор, дали може сега дали е добро вака и дали се слушаме? Игор, да ни раскажеш какво е чувството или какви се реакциите на луѓето кога ќе дојдат овде и кога вие ќе почнете да ми обяснувате што е приказната на Звидското село. Така, јас сум дел од тимот, јас сум спретставници на терен. Ние сме група од 10 на фесери кои секој ден во различни смени сме во контакт со луѓето кои би сакале да донираат за Звидското село. Ја остварат мисијата на Звидското село за овие дечиња и обезбедители да има топол дом, грижа и образование. Реакцијата од односно фидбекот од граѓаните е многу позитивна, сите се љубезни, не се слушуваат, ја прифаќаат нашата кауза што им ја презентираме. Нормално помага кој колку може во рамките на неговите финансиски можности, пошто целта е доброволна донација. Да не им оди на штета на семејниот буџет, но ние сме премногу задоволни, како јас така и колегите. Еве колку за илустрација на изминатиот месец имавме преку 100 нови SOS пријатели, така што фидбекот е многу позитивен. Јас сум пресреќен што можам да заработам во оваа организација. Така. Какви се реакциите пак на вашите пријатели кога ќе слушнат што работите? Моите пријатели се воодушевени, секако ми честитат за изборот, бидејќи ова е една ретка професија, хумана работа, секако. Не само јас и луѓето што работат овде се пред се големи хуманисти, бидејќи ова е чиста кауза кај што им помага на овие деца кои по низа околности се во оваа ситуација во која што се, да имаат нормално детство како и останатите деца кои се со родители. Така, како фесирите се дружите меѓусебно, си разменувате искуства, како десетина сте така низ градов, никаде низ Скопје, како одат работите, Нела, може би вие? Па, реално знаете како на вистина е чест да се биде дел од овој тим, затоа што стварно како што кажа Игор, станува збор на вистина за хумани луѓе, не секој може да ја работи оваа работа. И затоа мислам дека и онака тимскиот дух ни е на едно многу високо ниво, значи сите ние и приватно се дружиме и онака сакаме нели да си споделуваме искуства за на терен, меѓутоа и надвор од нашите приватни животи. Така е, да. И сега уште еднаш подсетување 500, 700, 1000. И? Да, меѓутоа може да се избере и друга сума. Така. Значи, тоа е на месечно ниво, само месечно. Да се договориме. Да, така, да, на месечно ниво. И она што е добро и она што треба да го кажеме, дека тука се луѓето да тој месечен надоместок, да речеме, го донираат секој месец, секој во текот на годината, или тие решаваат дали една година или може би повеќе години. Да, така, да, нормално, нормално, во зависност од нивните можности. Нели, меѓутоа, да биде континуирана поддршката, да не станува збор нели само за еднократна поддршка. Така е, да. Е, сега, што да ви кажам, освен да ви кажам дека фесирите ќе ги видите, тие имаат една навистина благородна работа, а вашата благородна работа е може би да поминете овде, фонтана во парк, едно од местата и ајде сите заедно да менуваме животи.